Прашањето за името и референдумот врши грабеж на собствениот народ и собствената држава. Ветуваа живот, сега ветуваат иднина, но граѓаните нити добија живот, нити ги имаат иднина со нив на власт. Охриѓани живеат полошо од претходно. Во целата држава царуваат сиромаштијата и разочарувањето. Со договорот се губи нашиот идентитет и воено се дава кочница во рацете на Грција да го блокира европскиот пат на Македонија, кога сака и како сака. И доколку ова помине, години потоа ќе дојде моментот кога Грција повторно ќе постави некакви услови, а ние ќе бидеме тогаш со сменето име, идентитет, историја и образование. Ако со референдумот се даде зелено светло на договорот со Грција, практично се вклучува црвено светло за референдумот од 8. септември 1991 година.